вечер. Јас сум Васко Ефтов во емисијата во Центар на телевизија Алфа. Прва емисија во 2018 година. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи и вие јас имаме право да ја знаеме вистината. Затоа останете со нас наредните 50-60 минути и бидете сигурни дека нема да зажалите. Емисијата ќе биде поделена на два дела. Во првиот дел ќе може да проследите едно на вистина ексклузивно интервју со Сашо Тасевски, интервју кое ги руши сите табуи одредени стандарди. Останете со нас, погледнете во интервјуто во трајање 35 до 40 минути. Завршува малку шокантно интервјуто, меѓутоа јас да не отворам и да не кажувам пред време, интервју кое сигурно нема да ве остави равнодушни. Мамето да на царот и сета царска свита! Мамето да на царот и сета царска свита! Мамето да на царот и сета царска свита! Сашо Тасевски, шарен револуционер. Не. Повеќе шарен или повеќе револуционер? Никогаш не сум бил дел од шарената револуција. Бевте еден од перениците, зборевте царот е гол. Не. Поддржавте ватрени. Не, тоа беше само мое инцидентно учество кога беше протестите против за хонорарците. Тоа беше мој инцидентно присуство тама, значи немам никаква врска со шарената револуција. Меѓутоа филозофијата на шарената револуција применивте и прифативте. Како што секоја манекенка сонува да омаже за милионер или за фудбалер, така секој шарен револуционер сонува да стане функционер. Вие станате функционер. Не е точно, моето учество е сосема случајно тама, бев само на еден митинг, тогаш кога го кажував тоа за царот, нели, е гол практично, говорот што ми беше, инаку не сум бил учесник на шарената револуција, ниту еднаш, ниту пак сум се согласил било кога да држам некој говор, кога ми сум бил поканет, да кажем. Значи, воопшто мене ме немаше таму. Освен на еден митинг со жена ми, кај што излеговме, кај што многу луѓе дефилираа низ центар, никогаш. Како ќе крахира шарената револуција? Ке викате, не, ја само поминав, ама другари ми беше тама, се поздравивме. Така ќе заборавате. На крај Когеровски ќе завршите полеани со боја во центарот на Скопје. Не, јас мислам дека на многу луѓе ми е јасно дека јас не сум бил дел од таа игра. Моето назначување за директор на Драмски театар исто многу спонтано, едноставно со она што го пишував, што го правев со моите стендап настапи, целокупниот мој општествен ангажман као јавна личност беше причина да некои луѓе едноставно видат во мене човек кој што може да раководи со Драмски театар и да ја крене институцијата на нивото што го заслужува, на реномето. Тасевски, се боревте против режим и донесовте на власт хунта. Може ли да се погледнете во огледало да си речете, да, јас Сашо Тасевски сгрешив. Не сгрешив што јас соборев власта на Груевски или режимот, сгрешив што донесов хунта на власт во Република Македонија. И борејќи се против режим, ја донесовте хунта. Ја мислам дека тој израз кој што излезе од кујната на ВМРО ДПМН е премногу силен, премногу јак и премногу е рано да... Дефиниција на хунта значи да донесеш на власт политичка гарнитура која не ги добила изборите. СДС, ама не ги доби изборите на 11 декември. Е донесен со помош на меѓународен едно сценарио, комплот, за кој вие пишувате во вашите колумни и вашите фейсбук статуси. И она одговара на сите карактеристики на хунта генерално. Во парламентарна демократија, значи владата ја составува оној кој што добие парламентарно мнозинство, тука е све легитимно и легално. Изборите беше односот таков како што беше, меѓутоа нели парламентарното мнозинство одлучи кој ќе прави влада. Јас не гледам тука ништо нелегално. Јас ви гарантирам дека за една година не само вие, туку маса на луѓе слични на вас, кој телефонска секретарка ќе повторувате, јас бев само против Груевски, не бев за Заев. Јас ви гарантирам дека за една година тоа ќе окажувате и ќе правите. Бидејќи веќе почнувате, веќе се свестувате, веќе ви станува јасно кон што води се ова што сега се случува во Република Македонија. Значи, никој во моментов, ја мислам, многу малце луѓе може да кажат што ќе биде наредниве 6 месеци, а да не зборуваме наредниве 5 или 10 години со Македонија. Меѓутоа мораме да се сложиме околу една работа, навистина поминавме низ една тешка системска, уставна, политичка криза која што траеше премногу долго.
кое што Македонија практично ја фрли на колена или да кажеме би рекол на тацна од таа некој комплот на меѓународната политика и односите кои што се не само на Балканот, него и во Европа, им ја фрли на тацна практично на своите непријатели. Меѓутоа, навистина после еден таков системски политички пустош, јас се уште мислам дека премногу е брзо да се донесуваат брзи заклучоци за тоа дали некоја нова власт во Македонија е хунта или не и да видиме што е како е. Не искуството се знаете. Ако сега направиме одредена анализа, гледате партијата на Џинџич, која на исти начин беше донесена на власт кој што е партијата на Зоран Заев, сега е растурена во парам парчиња во Србија. Не може крај со крај да и се фати. На Зоран Џинџич му го дадоа најголемиот булевар, името на Зоран Џинџич го стави на најголемиот булевар на Нов Белград и денес никој не го спомна Зоран Џинџич. Милошевиќ кој беше рушен со отпори, со шарени револуција во Србија, сега го цитират ко Денг Сјаопинг, ко Мао Цетунг во Србија. Велат, види, бил визионер, предвидел све што ќе се случи. Па не треба да си визионер. Ние сите знаеме како завршуваат тие ција шарени револуции. Ете, само работата е тука што не е сите како да избегнуваме да признаеме една друга работа. Не се работи тука само за Џинџич или само за Станко, само за Петко. Работата е што во балканските сатрапии, така да ги наречам, држави на Балканот, од нивното осамостојување, од оние отцепување од оние што беа социјалистички, нели, држави големи, така да кажам, јас мислам дека од тогаш било која влада што е донесена на власт, било која политичка гарнитура што е донесена на власт, дека не поминала без сами на овие големи сили кои што вие ги спомнувате. Така што да се прават тука некои поделби Џинџич, Станко, Петко, мислам дека е премногу строго. Мамето да на царот и света царска свита. Мамето да на царот и света царска свита. Мамето да на царот и света царска свита. Знаете што е проблем? Знаете што е парадокс? Знаете што ќе биде дефект на се ово што го зборите и се ово што сте го правиле изменете неколку години. На крај шарената револуција ќе се сведе на револуција за промена на името на Република Македонија. Тоа е проблемот. И не мислам конкретно само на тие 200 шарени револуционери, туку не една енергија која беше врзана. Веќе речете не сум бил дел на шарена револуција, да. Но енергијата ви беше компатибилна со енергијата на шарената револуција. Тоа не може да го негирате. Видете, сега ќе ви на кажам. крај таа енергија ќе се сведе на енергија за промена на името. И тоа е дефектот на целиот процес. Обратна е тезата дека обично партијата која што е во опозиција или партиите и движењата кои што се во опозиција, обично тие се тие кои што своите политички визии и агенди ги залепуваат за одредени индивидуи кои што веќе ги имаат. Ме разбирате? Така да јас не сум бил тој што моето политичко мислење сум го залепил за одредена политичка гарнитура, туку е обратна работата. Тие опозиционерски партии имаат нели рефлекс да се налепат на оно што е реално праведно, вистинско политичко размислување, честно и така натаму и така натаму. И на таа енергија они ја возат после целата приказна до власта. Ќе бидете ли дел од една енергија која на крај ќе се сведе на промена на името? Тоа е клучното прашање. Гледате, пола минута ми го избегнувате одговорот. Не, кажете ми слободно. Дали целата енергија која вие ја вложивте, луѓе слични на вас ја вложија во шарената револуција или на некои, ајде да речеме, околни манифестации на шарената револуција, дали целата таа енергија на крај ќе се сведе на промена на името? Да, ќе се сведе. И вие сте соучесник во тоа. Од тоа нема бегање. Не, јас не учествувам лично јас како индивидуа во процесот на преговарање за името. Меѓутоа, ако ви интересира, јас да кажам, легитимитет на една власт. Да, значи, пазете се. Која доаѓа на власт со задача да го смени името. Пазете сега, ние додека тоа не се случи, не можеме да кажеме ни дали е дојдена со таа цел да го смени името, ни дали не е дојдена со таа цел, дали ќе го смени или нема да го смени. Гледате, Кочан Јуше вика, за нас е прифатливо Горна, Нова и Северна Македонија. Што треба да каже повеќе? Целата работа, новата власт за грчка телевизија, немаме црвени линии. Новата власт кога дојде почна многу еуфорично во тоа преговарање со нашите соседи, во тоа отварање, подавање на рака, почна премногу еуфорично. Меѓутоа јас имам чувство дека како проаѓа време, така нашите политичари, онаа гарнитура која што сега ги прави тие нели
средби, состаноци, преговарања за разни работи и со Грција, и со Бугарија, и со останатите соседни држави, дека веќе нашите малце стиснаа на кочница, затоа што видеа дека таа еуфорија може да премине во носење на избрзана одлука. Ја мислам дека сега нема да иде толку гладко промената на името, тоест преговарањето за промена на името. Ја мислам дека некои црвени лампички ќе се запалат и кај нашата власт, кај нашата политички гарнитури. Па јас мислам дека некои црвени лампички ќе се запалат, да. Затоа што видите, некој вековен овој Тасевски не одговара на Тасевски од пред 3 или 4 години. Ќе дозволите ли да ви цитирам некои ваши политички тези, ставови, ако дозволите? Првото е некаде напишано на 15 април 2012 година. Тоа е веднаш после она што се случува на Смилковско езеро. Тоа е, значи, статус кој е напишан на 15 април 2012 година и велите ваше мислење. Извршителите се платени убици, дојдени од Косово, најверојатно албанци, но исплатени со пари на мокници кои немаат врска со албанскиот народ. Значи, убиците се албанци кои немаат врска нели со албанскиот народ, туку платени со албански пари. И сакаат да извршат притисок за да предизвикаат чувство на несигурност кај нас. Се мисли на Република Македонија и владата, тоа мислите на владата на Груевски, со цел да се изврши притисок да го смени името. Убиството е предупредување на Западот кон Груевски дека е немоќен да има контрола врз државата. Значи, Смилковско езеро според вас е направено од извршители албанци кои добиле пари од одредени мокни центри кои сакаат да извршат притисок врз Република Македонија да го смени името уште 2012 година. Што е различно сега? Различно што е донесена влада со задача да го смени името. Она што ти исто така избегнаш да го кажеш цело време кога збориш за ова, тоа е зошто токму тој притисок, например со одреден терор се правил и на таа мината власт и на Груевски. Значи, терористичките атаци или напади не се прават за да се елиминираат одредени луѓе или да се предизвика жртви. Поентата на терористичкиот одделување е да се предизвика страф и паника, нели тоа сите го знаеме. Значи често пати во Македонија, не само на Груевски. Според вас, Смилковско езеро е направено да се промени името на државата? Не, јас мислам дека е направено да се изврши одреден притисок да се докаже на таа власт која што била актуелна дека едноставно ја нема контролата на цела ситуација, да му се покаже дека не е доволно моќен. Меѓутоа, јас не само да ти кажам, конкретно пишувате Смилковско езеро се случило да се изврши притисок за промена на името. Црно на бело. Затоа ви цитирам. Затоа не импровизирам, туку цитирам све што сте напишале. Сега ќе ви објаснам. Значи, меѓутоа она што вие не го кажувате е тоа што ја сакав да ви го кажам. Работата е зошто му е направено тоа на Груевски? Што Груевски ветил за тој да дојде на власт? Не разбирате? Затоа е ова тоа напишано. Значи, ако ветил одредени работи, а не ги исполнил, затоа што сватил дека ако ги исполни, ќе загуби многу брзо власта и ќе заврши многу несреќно на што се вика во буништето на македонската историја. Тогаш големите сили најверојатно со разни притисоци му докажуваат дека не е доволно моќен и тој тие знаци требаше да ги прочита. Ви јавија дека на 1 декември ги ослободи овие од Смилковско езеро? Мене никој ништо не ми јавил. Прочитавте? Да, тоа знам, да. Статус ваш не прочитав. Инаку 2012 година кога беше Смилковско езеро убиството, имавте едно 15 статуси. На 1 декември 2017 кога се ослободат убиците за Смилковско езеро, ништо не пишувате. Пишувате, не знам, за Рашковски, пишувате за Миленко Неделковски, пишувате за се што, пишувате за Крстомуковски, за све пишувате, за Ланскиот снег пишувате, не пишувате ниту едно ретче за тие што се ослободени како потенцијални убици во делот или во тој случај монструм на Смилковско езеро. Видете, случајот монструм. Дали тоа значи дека кога луѓето се ослободени за Смилковско езеро, а извршено убиството за да се притисни владата, тогашна се смени името, дека се веќе нема потреба од притисок, дека владата е договорена за промена на името? Не, него Смилковско езеро самиот процес сега. Јас не сум пишал од проста причина што јас ги немам сите докази, она се што е пишувам се. Не напишавте. Ама значи, не, се што би напишал понатаму и би кажал, тоа би биле спекулации. Кога тоа го пишувавте, не бевте функционер, сега сте функционер. Добро, тоа било... Сега сте функционер, ми дале фотелја, имате обврски. Не е и веројатно добивајќи фотелја имате обврски, да не пишувате нешто против власта. Никој мене не ме инструира, значи јас со самото тоа што сум дошол кај вас на емисија, јас не се плашам, ниту па некој ми кажал да не доаѓам и така натаму. Меѓутоа, она што... Се согласувате ли со тоа што се ослободени за Смилковско езеро? Дали се согласувате дека се ослободени потенцијалните убици за Смилковско езеро? Пак ќе ви кажам, ако судот пресудил така
Значи има докази дека веројатно, тоест нема доволно докази за да ги осуди. Јас сега не можам да рекам, не го знам, не сум ниту бранител, ниту правник, Ако ниту... убиството е направено да се изврши притисок за промена на името, дали ослободувањето е извршено бидејќи веќе нема потреба од притисок, дека е договорена промена на името. Значи, Јас само ја користам вашата логика. Значи целиот тој процес е забиткан у некоја маглина, така да кажам. На вистина, јас како човек од страна кој што не сум упатен у тие работи, ја не можам да знаеме многу информации што се внатре. Многу докази ние ги немаме, ниту јас, ниту вие ги немаме. Смилковско езеро или случајот Монструм е дел од Тиранската платформа, која всушност не постои или не постоеше за вас и не постоеше за многумина други, ќе ве цитирам и за тоа. Не постоеше за многумина други, но Смилковското езеро и ослободувањето е дел од Тиранската платформа. Ќе цитирам, тоа е точка 3, засилување на владењето на правото, така се вели таа точка. И во таа точка 3 на Тиранската платформа, која не постоеше, се вели целосно расчистување на прашањето на судските постапки за Монструм преку една анкетна комисија или меѓународен независен орган. Тоа е Монструм или Смилковско езеро, Тиранска платформа, која де факто постои, а за вас не постоеше. Не знам, значи прво би замолил да понатаму интервјуто да не ме идентификуваш со некоја група шарени Не, јас само цитирам тоа што се пишува. Само цитирам тоа што се пишува. Тиранската платформа не е дека не постоела или не постои, меѓутоа таа си има своји корени многу поодамна. Не, говориме конкретно за Тиранската. Да. Немојте се да ме враќате Призранска лига, немојте ме враќате на конкретно збориме за Тиранска платформа. Велете не постои. Постои. Многу е паушално сега Смилковци да се луѓето. поврзе со некоја Тиранска платформа. Многу е паушално. Од проста причина немаме многу информации. Тасовски 5 гроба има таму. Добро. Ги ослободија луѓето. Напишено во Тиранска платформа, која не постои, нели, како што велевте, до пред една година. Луѓето се ослободени, мајки се уцрно, татковци се уцрно, луѓето се разболја, децата ги нема и вие пола збор не кажувате. Видите, поминува кога да сме хипнотизирани, поминуваат работи кога да сме на Марс стаени. Ги ослободија луѓето, не смееме пола збор да кажеме. Видите, кај не имат напикано во вие сте дел од таа номенклатура, тоа се обидам да ви кажам. Тоа дека јас не да, режимот на Груевски требаше да биде соборен, но вие сте дел од една хунта која покажува капацитет да биде исто ако не и полош од режимот на Груевски, тоа цело време се обидам. Јас пак ќе ве замолам да не ме ставате дел од никакви хунти во моментот. Мамето да на царот и сета царска свита. Мамето да на царот и сета царска свита. Мамето да на царот и сета царска свита. Добро, ова власт едно од првите кадровски решенија на ова власт е вие како директор на Драмски театар. Добре, сум поставен да водам Драмски театар, а не да го решавам случајот Монструм, ме разбирате. Креирате, сте на чело на Драмски театар, ја креирате културата во Република Македонија, креирате јавното мислење во Република Македонија, имате една од клучните функции, Драмски театар, еден од 4-5 столба клучни на културата во Република Македонија. Вие барате од мене јас да ви кажам нешто конкретно за случајот Монструм, дали требало или не требало да бидат пуштени оние кои што се обвинети. Мислам, јас не поседувам ни дел од тие докази не сум видел, како да ви кажам. Не сте само глумец, не сте само директор. Вие сте добитник на награда Чернодрински за авторско остварување 2002 година. Јавна личност сте биле дел од политичка партија, сте учествувале на избори 2006 година. Можеме да ги прочитаме резултатите на изборите ако сакате. Не се баш добри за вас, ќе ги прочитам ако сакате. Освоиле некаде само околу 340 гласови. Добро сега. Бевте дел од партијата на Шехтански. Таа партија беше бастунче за подпирање на Никола Груевски кога доаѓаше на власт 2006 година. Точно, меѓутоа не кажа еден работа, јас таму проформа, значи бев учествував на тие избори, мислам кога сватив колку е саат, веднаш се тргнав од тоа, мислам тоа не е сега предмет на разговор, меѓутоа. Не се извинувам се, не сте проформа, еве листингот но освоени гласови. Знаете сега и сами вие сега да не се убедуваме дека партија која што немала денар за избори, сега вие сакате сериозно да ги гледате моите резултати на тие избори. Значи овие се избори 2006 година, така? Сте освоиле 320 гласови, така? 2006 година. Не слушате дека без денар сме правеле некоја кампања, мислам. Сега не и сте освоиле 320 гласови. А Титови леви сили кои исто така нема денар за кампања, освоиле 1029 гласови, значи освоиле 4 пати поише гласови од вас. Значи сте биле дел од политичката номенклатура, да, неуспешен политичар, но сте биле политичар.
Така да, не може да кажете, јас сум не само можете, директор на Драмски, не би можете. можела Смилко Скезоров. Не можете сега мене да ме врзувате за таа Па партија. сте ја Друго е креирале, дека јас се како креирале јавна јавната личност- сцена во Македонија. Вашите статуси на Facebook се креирал исклучително јавната сцена влијателни. од аспект на, да кажеме, некој интелектуалец и актер, не од аспект дека некојаш сум бил 3-4 месеци член на некоја партија која што немала денар, нели. Затоа ќе ви кажам, навистина е малце без врска да се прават овие спојки кои што се нереални. 26 декември 2016 година. Значи 26 декември, тој е некаде 15 дена после изборите на 11 декември, велите, Груевски ќе формира влада со ДУИ и со села. Нема да се коцка со својот живот и она што го чека доколку не ја формира влада. Тоа е ваш Facebook статус, така? Тоа е од 26 февруари. Ќе гледа да купи уште време, затоа ќе им даде и на албанците се председател на државата или председател на собрањето, или и двете, како шлак на торта албанскиот јазик како службен јазик. Тоа го пишувате, дека Груевски ќе им даде на албанците председател на влада, на држава, председател на собрање и како шлак, што велите, албански како службен јазик. Да. Кој даде јазик? Кој даде председател на собрање? Видете, Кој направи влада, Тасовски? Јас сметам дека Груевски беше спремен да се коцка до крај. Меѓутоа работата е што некој друг многу помоќен сугерираше на албанците повеќе да не играат со него. Тоа е одговорот на прашањето. На 29 јанари 2017 нов Facebook статус на Сашо Тасевски. Примете ги моите честитки во Моровчишта. Вашиот цар Груевски ја прифати албанската платформа за двојазичност и 300 други го раби. Значи, ако Груевски прифаќа двојазичност и федерализација, тогаш е патриот. Одете сега пред врата да му пеете или да му поблеете у фазон да живее Македонија и земете го ќосето со вас, да ви го мочем од керамиди. Гревчење тешко на земјата што ја трпи. 29 јанари 2017 година. Да, и тоа пак ја повторам, беше спремен да игра до крај, да понуди се, само што некој многу помоќен играч им кажа веројатно на албанците повеќе да не играат со него. На 26 февруари 2017 пишувате патриоти тврдокорни, простите што ви го шутнав Груевски за Везден, со почит, Ција. Ција ли го шутна Груевски? Ција ли ја направи владата на Зоран Заев и Али Ахмети и села? Па она што е известно дека она што сите го знаеме, дека Груевски ќе владееше уште многу години да немаш интервенција од страна. Наречете ја како сакате, меѓутоа тоа е факт. И Македонија како слаба држава, затоа што влегува во категорија на слаби држави, на сатрапи едноставно мора да игра некојаш по нотите на големите играчи. И тоа сите го знаеме, тука нема никаква тајна дека е тоа така. Значи Смилко Скезоров според вас е направено од извршители албанци, платено од пари на одредени мокници или мокни држави со цел да се принуди Македонија да го смени името. Значи владата на Груевски Али Ахмети не е направена бидејќи Ција тоа не го сакала. Зборам, само цитирам ваши Facebook статуси. Туку е направена владата помеѓу Зоран Заев и помеѓу Али Ахмети, повторно нели под покровителство на мокници односно на Ција. Тоа значи дека два пати имаме интервенција на Ција во внатрешните политички работи на Република Македонија и имате уште еден статус, тој на 9 мај, кога е диво населје, кај што велите, драг и никогаш не прежален Груе, еве ќе ти кажам кој те руши, иако се знаеш ти си голем. Не се тоа ни косоварите, ниту пак овдешните албанци. Ција бе брат, Ција те руши и никој друг. Значи Ција 3 пати прави обиди за дестабилизација според вас на Република Македонија и формира влада на Али Ахмети и на Зоран Заев. Зошто? Да го смени името. Тоа ли сакате да ни окажете? Не окажувавте пред да станете директор, а сега се плашите да окажете? Не, едноставно проблемот со прашањето на името е 25 години во Македонија, не од вчера, и се обидува тој проблем некако да се реши. Сега може би е моментот тој проблем да се реши, меѓутоа тоа пак ќе кажам, не значи дека треба да брзаме и што се вика со грло во јагоди да одиме по секоја цена, затоа што може многу лесно грешка да се направи. Не можете еден вековен проблем или децениски проблем да го решите на еуфорија. Тоа никако. Меѓутоа она што треба да се направи е да брзаме по полека, ако тоа може да се каже така. Може ли да логицираме? Ако 2012 година Смилко Скезоров го прават мокници, да речеме тајни служби, може би Ција, нели? Врз база на некое меѓуредови читање на тоа што вие го пишувате на Facebook. Ако бомбите се работа на Ција, со која сака да го срушат Груевски, ако не правењето на влада, исто така работа на Ција. Ако диво населје работа на Ција, тогаш кој ни гарантира дека и 27 април што се случува во македонскиот парламент повторно не е режија на Ција? Пак ќе кажам, значи македонските политички номенклатури од почетокот до денес добивале помош од големи сили, големи разузнавачки агенции, за да можеме да обстанеме како држава и така натаму. Тие влијанија се испреплекуваат до ден денеска
на Балканот, на сите балкански држави кај што се вмешани во тој комплот на сакате Западен Балкан, наречете го регион Балкан или не знам како. Балканските држави се слаби држави. Тие не можат да обстојат без помош, така да кажам, потпора некоја странска сила. И сето ова што го збориме, значи го спомнавте преска и Џинџич и сите, значи Милошевиќ, значи сите тие луѓе има своји контакти со тие големи странски разузнавачки служби, странски држави. Тоа не е ништо ново. Ми го избегнувате одговорот. Да, кој е Бидејќи ми прашање? го избегнувате одговорот, јас ќе ви цитирам што сте кажале. 29 мај 2017 година, 1 месец и 2 дена после 27 април. Велите, ција му го скрои капчето, готов е. Па сварно е готов. Сега видовте кој е Бејли. Ова е 1 месец и 2 дена после 27. После 27 Зоран Заев станува премиер. Никола Груевски завршува политичката кариера. Што е тоа нешто? Значи, ција му го скрои капчето, сега видовте кој е Бејли. Тоа вие го пишувате. Нешто чудно е тоа. Па добро, кажете го. Во политиката, во политиката на Зашто- Балканот зашто не го кажувате? Еве, па тоа ви го кажам, во политиката на Балканот последните 25 години секогаш некој голем, некој помал му го крои капчето. Тоа што има чудно во тоа? Мислам, ние тоа научивме да го живееме, ама народот конечно мораше да ги отвори очите и да свати дека е тоа така, дека ти не можеш да држиш, дека твојата сувереност ти делумно мора да ја отстапиш ако сакаш да опстоиш како држава. Тоа е целата работа. Значи, оној кој што го наместил Груевски, кој што го створил, тој и го уништи. Многу е просто. Саски, ми е гајле за Груевски. Значи, ви кажам вас, ми е гајле за Груевски. Добра. И пред камера. Мини ми е гајле за Република Македонија. Вие на 8 јануари 2017 година пишувате, треба да знаете, со браќите на македонците и на македонскиот народ, треба да знаете оно што албанците го знаат, дека Македонија ќе се распадне за 10 години. Тогаш нема да ве чуди ниту еден нивни политички потек, по зошто беа Кеди Рама. Што мислите, која пише нивната платформа? По чии инструкции се однесуваат и поентирате на крај. А распадот, мислите на Македонија, ќе дојде штом некоја крупна работа го одвлече вниманието на американците од Балканот. Ќе се распадне ли Македонија? Македонија ќе живее многу тешки години, доколку остане без својот сојузник Соединетите Американски држави, то веројатно годините наназад покажаа дека тие беа нашиот, нормално, они си работели за своји интереси, меѓутоа заради некоја работа они ја поддржуваа Македонија во својот пат кон осамостојувањето, така да кажем. Дали сојузник ќе ви донеси влада која не прашана вели ние сме спремни да го смениме името? Видете, дали сојузник е некој кој ви мисли добро, ќе ве натера да го смените името на државата? Видите што ни останува друго? Ние немаме море, ние немаме нафта, ние немаме газ. Ние имаме само гордост, имаме достоинство. Имаме нешто што не прави македонци. Тоа е името Македонија. Ако тоа го снема Тасовски, што ни останува нас? Ништо. Преговарачката позиција на Македонија во однос на името, пошто името е она што ве интересира, е многу нарушена последниве 10 години заради некои погрешни чекори кои што ги преземаше минатата власт. И сега практично ние сме донесени во една ситуација практично да тргуваме со душата, затоа што реално ние немаме со што друго да тргуваме. Ние немаме некои понуди големи економски или не знам какви, па за да имаме такви сојузници кои што ќе имаат нативо, дај ми го со нас и на некоја порамноправна основа. Ова што го кажавте, сега Македонија се наоѓа во многу тешка ситуација за опстанок, која што не е се то должи тоа на она што вие го нарекувате денешна хунта која што владее, него тоа е нешто кое што се провлекува од минатото. Тие се донесени, само ви цитирам, Груевски нешто ветил и не исполнил. Знаете, кога одите во суд, убеден сум во тоа дека тоа така. Кога одите во суд, вас не ве тужат бидејќи сте погледнале комшиката. А може имате и некои мрсни мисли кон комшиката. Може би сакале нешто да имате со комшиката, ама сте немале. Ве судат, ако сте силувале комшиката, може би Груевски нешто ветил, може би нешто сакал па се исплашил. Овој ветил и сака да спроведи. Тоа е разликата. Не само што ветил, туку е храбар и горд што може да го смени името на државата. Како вели, ја и Ципрас сме родени во иста година. Делиме исти лидерски потенцијали и вредности. Сега е време ние да го решиме тој спор. Па не се срами. Па не дури горчо ќе осмени името на државата, ќе остане запишан како шмета со златни букви македонската историја. А што мислите, дека вие само Заев дека ќе ја смени државата, дека ќе осмени името на државата? Немојте во тоа воопшто да бидете убедени.
Оне момент, ако дојде до таа работа, пак се ова вие што ќе кажувате предпоставки, дека некој ветил дека ќе смени освен Заев име на и држава. Ангјушев, освен Заев и Ангјушев, никој и оној Димитров што го донесува и што го насади како саксија Видете. во Министерството за надворешни работи, никој друг. Шекеринска сте слушнале? Не. Стео Пендаровски? Не. Оливер Спасовски? Не. Па дури крикнува Бранко Геровски, не го оставајте Заев сам. Ако дојде до тој момент на промена на името, ако дојде, што јас искрено се надам, ви реков дека може би некои црвени сијалички светнаа во главите на политичарите кои што во моментов преговараат за тоа. Отко сега се спаси од затвор, Без сега разлика. почнува Не, веќе само да да ви размислува, кажам, па знаеш ли немојте- би морал јас да го менјам Само името. немојте да мислите дека ако дојде до таква работа, што искрено ја мислам дека нема да дојде така лесно да се промени името Видите, на може да не државата. дојде само ако Јас не само мислам ако така. грците не Меѓутоа, сакат, ако нашите дојде, сакаат. ако дојде до таа работа, не мислете дека тоа само ќе биде оставено бремето, теретот, баластот, дека ќе остане на владеачката партија и на Тасовски. еден-двајца луѓе. Тасовски. Тоа ќе биде Сам донесено се со покани- консензус на многу сам- партии у Македонија. Сам се покани у Солун за Нова година. Без разлика. Тасовски, во интервјуто за телевизија Алфа, грчка телевизија Алфа, сам се покани на средба со министерот Каменос и со господин Добро, знаеме Мицотаки. што Значи, преговараме, сам не се- знаеме, така? Ма како не знаеме, кажа, ево, Горна Македонија, Нова Македонија, Северна Македонија, State of Macedonија, значи по применат министер. Сите тие работи заедно ги кажува, значи тие се тоа стави, се стојалиштата заедно ги на кажува. Антони Самарас. Тие не се Не спремни се- црвените линии да Тоа ги се преминат, стојалишта така? на Зоран Заев. Не, само да ви кажам. Видите вие што пишувате кога е случајот Монструм, 11 мај 2012 година. Пишувате врз база на оние протести кои се направени, нели, за ослободување на тие што се затворени со Монструм. Велите, прво за медиум изјавуваше дека си со живот, мислите на албанците, на тие што протестираат, а потоа во толпата скандираш етничка Албанија и УЧК. Слично беше во 1980 година демонстрациите во Приштина. Кој знае, знае, нели? Вие сметате дека албанците сакаат да растурат Македонија. Со тие албанци, со таа тиранска Не, платформа. јас не реков, не, вие не. генерализирате Не, кога не, ќе кажете ма е- албанците сакаат да Добро, растат еве сака ви Македонија. цитирам. Значи, Цитирам. кажете го вака, значи, кажете прво го толпата скандира етничка Албанија, слично беше 1980 година демонстрацијата во Приштина. Кој ги праше демонстрацијата во Приштина? Македонците? Добро, ма Не, вие вака ги поставено праша прашање албанците. излегува дека сите албанци сакаат да растурат Македонија или било која држава. Тоа е една Едноставно држава. има радикални структури кај тие Тоа се албанци кои што, нели, Па за една држава се Имаат растури. своја агенда, Не тоа е треба- норм. Не треба милион луѓе, доволно се 2000 луѓе. Со 2000 луѓе една Белгија може да ја дестабилизирате. па сега Вие пишувајќи за Монструм, велите не биле само Па 20 сега, муџахедини. сериозна држава со биле сериозни 2000, безбедносни 3000 структури, 2000 луѓе дали може да дестабилизираат, баш и не знам. Па што Меѓутоа, направија? добро. Па што направија станците? Ги дестабилизира безбедносните структури на Република Македонија. Муабетов. Останавме село без куќиња. Гледате како све избегнувате цело време. Езо поставам конкретно прашање. Кој формираше влада со албанците? Кој го направи Тала Џефери председател на собранието? А кој формираше влада со албанците? Кој дава двојазичност? Минатата власт, која беше? Кој дава двојазичност? Кој ќе даде можен председател на државата од албанците? Груевски или Заев? Како пишувате? Груевски ќе даде све во Моровчишта, само да се спаси главата. Ако Заев дава све, дали исто Заев дава све да се спаси главата, да не заврши затвор? Зашто имате двојни стандарди? Јас велам да, Не се ќе беше двојни лоша владата помеѓу ВМРО и ДУИ врз тие принципи на Тиранска платформа, да, ќе беше лоша. Не се двојни Како стандарди. што исто е лоша владата помеѓу СДСМ и ДУИ врз база на тие принципи. Лоша Не се двојни Тиранската стандарди. Тоа се платформа. ветувања кои што ги дали некој претходно, меѓутоа исто се пишманел, која видел дека давањето на сето тоа ќе го натера, ќе го доведе до ситуација да абдицира од престолот. Мислам, пак ќе се навратам на нас. Секој политичар у Македонија не дошол на власт без амин на големите сили. Да се разбереме за тоа. Гледате. Заради тоа што дошол со амин на големите сили, он нешто ветил. Сега друга работа е после дали се пишманил заради едно или заради друго. И затоа се казнети. Значи оној кој те создава, тој ти уништува на Груевски крај. е казнет бидејќи не сака да го Апсолутно. смени името. Ама сега видете, вие исто може, од кај знаеме, може ветил и сега со тие луѓе нема играчка. Ако си ветил мора да оствариш. Ако не си остварил те менуваат од власт. Значи, ако Груевски сакал да го смени името, и ако се плашал од затвор, тоаш ќе ја формирал владата со ДУИ. Тоаш можеше вака Не да ја знаеме, формира владата доколку со ДУИ. ДУИ Видите, добил непристоен иако- предлог иако ја дека не смее прифатиме- да коалицира иако ја со прифатиме- Груевски. Иако ја прифатиме таа логика дека би формирал влада за да спаси главата, тоа значи дека Зоран Заев ја формирал таа влада да спаси главата. Гледате, како сите тие шарени лаги пукат за не цела една година кон меор од сапуница. Се оно што го пишувавте.
Само треба да го избришете името Груевски и да го ставите името Заев. Све што пишувавте. Да, и затоа ќе ви речам И ќе се случи дека тоа што денес се случува во Република. Значи све оно што и пишувавте затоа ќе ви Груевски речам, направи не треба све да за се спас. носат брзи предпоставки дека некој веднаш сега утре ќе го смени името. Не знаеме, доека тоа не се случи. И пак ќе ви кажам, немојте да мислите дека една политичка гарнитура ќе го смени името. Пак ќе се случи реприза на рамковиот договор. Ќе седнат четворица, петорица од сите партии, сите има да потпишат ако дојде до тоа. Не заборавите на таа работа. Не се ни тие големите играчи глупави еден да седнат на маса за тој да го смени името во име на сите македонци. Мамето да на царот и света царска свита. Мамето да на царот и света царска свита. Мамето да на царот и света царска свита. За Талат Џафери пишувавте дека е дезертер. Дали се уште смета дека Талат Џафери е дезертер? Талат Џафери во време на кризата на војната во 2001, тоа е факт дека ја напушти македонската армија. 18 февруари 2013 година пишувате Талат Џафери избран за министар за одбрана. Дезертерот од Арама во 2001 година, кој потоа стана учка и пукаше во припадниците на Арама, сега ќе биде министар за одбрана во најпатриотската од сите македонски влади. Каква иронија! Портокаловата телат, да преведам, портокаловите телиња, направија министар од Талат. Тоа сте опишувале на 18 февруари 2013 година. Исто мислите и сега? Факт дека е така тоа, нема бегање од тоа. Дури имавте и песна на 19 февруари напишана за Талат Џафери. Сега јас би можел да ја прочитам таа песна. Неам такви капацитети глумачки како вас. Ако сакате може да прочитате вие, ако не ќе се обидам јас да ја прочитам. Како велите, херојот на ВМРО. Во ВМРО цврсто мажи се калат како Газим Рамуш и Џафери Талат. Последниот од нив ки си кјути и ки си трае да биде она рани куче да те лае. Талат е лавче јунак на мајка, ја брани земјава од секоја тралалајка. И секој од нас си свирка и си дува, ко Талат Џафери земјава ја чува. Херој е тој, македонец во душа, му го свртиш ли грб, те фатил за гуша. И клете секој што го нејке, тој сурат, време е до Александар Биста од Талат да турат. Се надам, глумачки добро ја прочитав. Одлично. Ова е ваша песна, 19 февруари 2013 година. Па продолжувате. 20 февруари 2013 година, АРМ, цртичка, Албанска република Македонија, Талат нејзин председател, Ахмети премиер, ете го решив спорот за името во консултации со ВМРО. Грците овој пат нема да се побунат за името, а влезот во ЕУ НАТО ќе не биде отворен. Значи АРМ, Албанска република Македонија. Па на 20 февруари 2013, послушайте ВМРО-вци, цел Балкан како ви се смее дека донесовте она на чело на македонската армија. На косовски и албански онлайн вестници ви се посмеваат со вас македонците и за тоа како ни го начукале, значи ни го начукале албанците, од србите прашуваат кога ќе правиме колективна сунет журка, бугарите нудат прибежиште за оние што ќе неќе да се сечат, да прават сунет мислите, а грциве немаат против да се сечеме зашто планират од мевцата, од сунетот, да прават суфлаки. Видите колку сте били инспириран кога Талат Џафери стана министар за одбрана во влада на ВМРО ДПМН. А на 27 март 2017 година, кога Талат е избран, односно е најавен дека ќе биде избран за председател на парламентот, на 27 март 2017 видите, стварно е малку без везе што бивш дезертер од Арама, кој потоа пукаше во Арама да биде избран за председател на собранието. Видите, сега не сте инспириран. Некој ви имаше вето на функција. Затоа молчевте. Тука е проблемот. Тоа се двојните принципи и стандарди тасовски. За тоа цела емисија збора. Нема да ве прекинам. Слободно земете микрофонот, кажете што имате да кажете. Ништо ни додавам, ни одземам, само цитирам тоа што сте го пишувале. Не гледам зашто мислам, ова е
Се случуваат и вакви работи, почитувани гледачи. Никој не е среќен кога се случуваат вакви работи, меѓутоа тоа е цената кога сакате да бидете независен новинар, да ги поставувате вистинските прашања и да ги очекувате да ги добиете вистинските одговори. Меѓутоа тука малку да здивнеме, 30 секунди реклами. По 30 секунди се враќаме со втори дел на емисијата. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати, барајте оригиналната ЦХ. Втори дел на емисијата трае некаде 15, максимално 20 минути и во него ќе отвориме неколку прашања. Првата тема е дали Македонија во 2018 година ви изненадува ли, да речеме, една ваква еуфорија или ваква решителност на Зоран Заев по секоја цена да биде решен проблемот со името. Како тој вели, јас и Ципрас сме родени иста година, делиме исти лидерски потенцијали и величини, уште без малку да кажи хороскопот не е усогласен со хороскопот на Ципрас и ќе го решиме проблемот со името. Ви изненадува ли на таква, бидејќи нема досега овие 27 години политичар во Македонија, па ни Љупчо Ѓоргиевски кој со таква еуфорија има влезено да го реши проблемот со името. Па, мислам дека за тоа еуфорија и овој оптимизам кој владее кај нас, деломно и кај Грција, например, вие погледнете на новата вест. Грчката влада ја осудува црквата токму околу спорот со името и вели дека застанала на златна зора. На погрешна страна. На погрешна страна. На екстремистичка страна. Значи, гледате ова, и таа еуфорија треба да ја гледаме, не само нашата. Мислам дека за тоа наша еуфорија, само момент, еуфорија и оптимизам стои реалниот став на Соединетите Американски држави. Мислам дека Соединетите Американски држави дефинитивно решиле ова прашање да го затворат, па не затоа што нас не сакаат или грците не ги сакаат или обратно, туку затоа што е ова прашање некако им се вклопува во нивните стратешки интереси за Балканот. Постојат две струи во грчката политика. Првата струја е критската струја, која гравитира околу нова демократија. Таму е лидерот господинот Мицотакис и неговата сестра, поранешната министерка за надворешни работи, госпоѓата Дора Бокојани, кои имаат многу потврди ставови околу промената на името или преговорите за промена на името и велат дека треба тоа да биде решено според принципите кои тие ги имат наметнато на договорот во Букурешт или гласање за прием во НАТО во Букурешт 2008 година. Тоа значи ерго омнес за севкупна употреба. И втората линија е таа линија која персонифицира господинот Бутарис или градоначалникот на Солун и ти имат малку пофлексибилни барања и сакат многу побрзо да биде решено прашањето на името. Тоа е тој романски капитал или романско капитално крило во грчката политика или така нареченото фанариотско крило кои се доселени пред 150 години на територијата на Северна Грција со потекло се или од Цариград или од Романија и тие барат брзо решавање на проблемот со името. Персонификација или линкови на таа втора структура во Македонија е господинот Павле Таранов и групацијата околу господинот Павле Таранов кои сега гледате се залага за консултативен карактер на референдумот во Република Македонија. Таа втора структура и во Грција и во Македонија бара брзо решавање на проблемот со името. Другата структура, Нова демократија, која ќе е сигурен победник на изборите 2018 или 2019 година, сега сака да го стопира или малку да го успори решавањето на проблемот со името. Што по вас ќе се случи? Гледате, сега имаме, ајде да речеме, две диаметрално спротивни стојалишта. Дуи повеќе преферира гласање во парламентот. Две изјави имаме. И на Али Ахмети претходно во 2 наврати и Тала Џафери рекоа дека треба да се гласа во парламентот, дека тие се доволно способни кадри. Прашањето на името да биде изгласано во парламентот, а друга страна е тоа прашање да оди на референдум. Со одредени финеси кои сега Павле Таранов вели не мора да биде баш класичен референдум, може да биде консултативен референдум. Сега вадење такви консултативни референдуми, па имавме референдум 91 година кој беше
хермафродитен, Да. на референдум се поставува Дали едно сте прашање, со не можност две. да останете Тоа- во Тоа страна? нигде го нема. Добро, што очекувате вие? Вака, Очекувате референдум или гласање во парламентот? Ако ме прашате лично што мислам, Да, што очекувате? лично мислам дека ја не сум за референдум од една проста причина. Се плашам да не направат грците референдум, ако ги има зборот Македонија, и ако црквата грчка застане против зборот Македонија, што ќе биде ако таму не помене референдум. Значи, од тој аспект, не сум баш многу среќен со референдумот, плашејќи се или предпоставувајќи дека у Грција може да има референдум кој ќе биде негативен и тогаш како ќе се развиваат работите не знам. Има и друг проблем. Но Ако албанците гласат на референдум, Кај нас ако има референдум, јас еве сега ви потпишувам со две руки дека референдумот ќе помине. Зошто? Прво, албанските гласачи сите ќе бидат за, гласачите на СДСМ ќе бидат за, и готово. Значи само треба ВМРО гласачите да не излезат, да нема цензус. Може би тоа да биде. Сега сплет на преговори. Може би да нема цензус, односно да пропадне кој што пропадна референдумот за територијалната организираност. Но ако велите дека американците стојат за ова, Ali ќе mislim најдат дека начин ќе како да ги најдат натераат начин да ги натераат да излезат, како ќе гласат не ги занима. Зошто на грците не им се брза? Од една единствена причина. Ако се отвори прашањето на Ерусалим или ако ескалира кризата околу Ерусалим, тогаш станува многу силна позицијата на Грцијата. Што е суштината на кризата во Ерусалим, односно трансферот на американската амбасада од Тел Авив во Ерусалим? Всушност, прашањето на Ерусалим е кој ќе има контрола врз најголемото светилиште во светот. И првата и втората крстоносна војна се водеа токму околу тоа прашање, кој ќе има контрола врз најголемото светско светилиште. Тоа е градот Ерусалим. Американците со преселувањето на амбасадата од Тел Авив во Ерусалим всушност го отвара тој процес или го отпочнува тој процес кој де факто денес ќе го контролира Ерусалим, дали тоа ќе бидат арапите или ќе бидат христијаните. И всушност тој што ќе го контролира Ерусалим ќе има примарна моќ или ќе има најголем моќ во светската политика. Всушност тоа прашање околу Ерусалим не е нималку символично прашање, туку станува збор за моќта во светската политика. Ако дојде до радикализација на состојбата во Ерусалим или на Блискиот Исток, тогаш може да претпоставите колку моќна ќе биде позицијата на Грција, бидејќи Грција ќе биде првата врата на можни бегалци или на можно прелевање на таа криза на европскиот континент. Ако стане моќна грчката позиција, тогаш Грција со таа криза во Ерусалим ќе може многу посилно на маса да тропне околу решавање на прашањето со името за Македонија. Затоа Грција сака да го одложи тоа решавање колку може подоцна и тоа да се врзи со евентуална криза на Блискиот Исток. Миров, дали поради фактот дека Бугарија во наредните 6 месеци, значи до 30 јуни 2018 година ќе е преседавач со Европската Унија, дали поради тој факт, бидејќи му должи на Бојко Борисов, Зоран Заев нема ни да размислува пред 30 јуни 2018 година да прави предвремени избори. Без разлика на државна изборна комисија што нема, без разлика што треба со 2/3 гласови собрањето да се избира председател и состав на државна изборна комисија, значи да се трнеме све на страна. Дали поради таа политичка коректност, ајде да речеме, зависност од Бугарија, Зоран Заев нема да оди на избори бидејќи му должи на Бојко Борисов. Мислам дека во Македонија нема да има избори не до 2018, него до 2019, минимум до 2019, односно до следните председателски избори. И пак ќе речам дека тоа е пред се став на меѓународната заедница. Ајде да не го експонираме ностоп Вашингтон, значи тоа е став на меѓународната заедница. Мислам дека неколку пати од страна на Европската Унија и на други беше речено тие пораки. По досегашната македонска историја, во трајање некаде од 27 години, нема ниту една влада која така брзо го има трошено својот политички капитал или кредитот кој им ставен на политичко располагање, како што тоа го прави владата на Зоран Заев. Ниту Љупчо Ѓоргиевски 98-99 година така брзо го нема трошено политичкиот кредит и капитал кој им бил ставен на располагање. Владата на Зоран Заев само после 6 месеци од незиното формирање мора на маса да го стави главниот политички адут, а тоа е решавање на прашањето на името. Ако вие после 6 месеци го трошите главниот политички адут и кредит, тогаш веројатно на сите други фронтови имате направено сериозни промашувања ако сте обврзани или ако морате да го трошите главниот политички адут. Тоа сега го прави владата на Зоран Заев.
И ако владата на Зоран Заев го потроши во првите 6 или 12 месеци главниот политички адут, тоа само прашање на техника како во натамошните 12, 16 или 36 месеци ќе продолжи владењето на Зоран Заев. Може да ве сведам на практично ниво, например, може да претпоставите колку пасоши, колку лични карти, колку здравствени легитимации, колку возачки дозволи. Сето тоа треба да се менува. Ето колку пари се. Знам. Вие може не сакате да бидете, ама замислите една секунда да сте Вице Заев или некој Вице Заев што не го знаеме. Да. И он седи вама дома у Струмица или не знам на некое друго место, може би у Скопје, и вика ќе биде бизнис на векот. Па вие треба милиони и милиони лични документи да смените. Замислите да имате монопол врз тоа. Ајде ви да малку. Тоаш не треба ни на црквата да дајте. Не треба ни на општината. Демократијата е скапа, нели? Да, пари се скупе. Што викате у зона Замфирова. За жал на оваа политичка култура и на ова наше милје, ова што го кажуваш ти, мислам дека ќе биде многу реално, че не се случува. Со ваква математика, не да ви се отвори хороскопот со Ципрас и да сте иста година родени. Туку има, ако треба и да... Што сакате да правите? Се слагам дека тоа ќе биде големи проблеми. А може би владата оваа влада, која е така дарежлива за се и се што, може би ќе рече, менување на документите без пари. Да. Има две дилеми како да биде решавано прашањето на името. Ако биде решавано прашањето на името, едната дилема е дали тоа да се прави со референдум, во услови кога не постои формирање на државна изборна комисија, тоа прашање на вистина е на одредени стаклени нозе. Претпоставам дека може брзо да биде формирана државна изборна комисија ако некој реши да биде решено прашањето на името по пат на референдум, и второто прашање дали тоа да биде направено преку гласање во македонскиот парламент. Ако ги гледате изјавите на клучните албански политички лидери, тоа е Али Ахмети, тоа е Тала Џафери, тие се на мислење дека прашањето на името треба да биде решено со гласање во македонскиот парламент. Има две објаснувања. Едното објаснување дека ако ние распишеме референдум, може да се распише референдум во Грција кој нема да помине во Грција. И второто прашање е дали со гласање на референдум, тај што најголем дел од албанците, да не речам 100% од албанците, би гласале за промена на името, дали трајно на тој начин ќе бидат закрвени односите меѓу македонците и албанците, бидејќи македонците никогаш нема да им простат на албанците дека под нивни притисок или со нивно гласање на еден евентуален референдум, ние сме биле обврзани да го смениме нашето име Република Македонија. Пендаров, например, ние губиме име. Албанците не губат ништо. Ама ние го изгубивме името. Сега ако сме го изгубиле, што сме преговарале 25 години? Тоа е прашањето. Ако сме го изгубиле, како што велите вие, прво користите референцата Фиром, тоа е грчки израз, не е Фиром. Да, форма Југослав Република Македонија, Фиром го користиме за поранешно југословенска со мали букви и Република Македонија со големи букви. Втора работа, ние имаме можност според времената спогодба на секои 7 години да ја прекинуваме времената спогодба. Таа е потпишана 95-та, па 2002-та, па 2009-та, па 2016-та и сега мислам дека истекува 2023-та. Една година пред истекот на времена спогодба, ние да се откажеме. Ни една влада до сега не се откажала. Не се откажала затоа што ги знаат консеквенциите. Усвари, знаете што е интересно? Што датумите кај што можеме да се повлечеме паѓаат секој мандат на ВМРО ДПМН. Не е само тоа, не мислам дека е тоа, него проблемот е во тоа што едните и другите знаат дека консеквенциите ќе бидат многу лоши. Прво ќе има страховите економска блокада од сите. Изолација политичка. И тогаш сметите на внатрешни. Ако се оди на референдум, тога се можни две разврски. Првата разврска, Зоран Заев да проба да добие уште 10 до 12 пратенички гласови, без да се договара со ВМРО ДПМН, дали се уцени, дали се купување, да ги обезбеди тие плюс 10 до 12 пратенички гласови и со 81 глас да го реши прашањето на името или да влезе во одредени преговори со ВМРО ДПМН. Дали можното ослободување на тие 36 притворени за случувањата на 27 април ќе биде доволен адут на Зоран Заев да го убеди раководството на ВМРО ДПМН да биде кооперативно при гласањето за промената на името. Знаете, и тука има две можни дилеми. Например, дали некој од типот на господинот Дурловски или некој кој сака да гради дополнителна кариера би се согласил да биде амнестиран или да биде ослободен со етикета која вечно ќе му биде закачена дека е ослободен за делот тероризам.
Јас се сумнам дека тамо ќе се најдат баш сите 36 луѓе кои се притворени, дека ќе се согласат да бидат ослободени или аболицирани како можни терористи или учесници во терористички заговор против Република Македонија. И втората работа или второто прашање е колку таков евентуален договор со ВМРО-ДПМН Зоран Заев ќе може да го протне кај своето членство. 2 години, 3 години тие луѓе постојано повторуваат, че си лежите. Ако сега луѓето кои лежат во притворот во Шутка бидат ослободени, тогаш паѓа во вода целата нивна стратегија дека ВМРО-ДПМН или раководството на ВМРО-ДПМН че си лежи во Шутка. Тоа е едното прашање. И ако бидат ослободени тие луѓе, тога за прв пат во овие 6 месеци владење на Зоран Заев и прв пат во овие 3 години кога Зоран Заев со бомбите всушност е доминантна политичка фигура на македонската политичка сцена, за прв пат ќе се покаже одредена пукнатина во мразот на Зоран Заев. За прв пат тој ќе покаже одредена слабост и за прв пат ќе мора да се соочи со фактот дека сам не може да ги реши сите отворени политички прашања. Ако не се одине варијанта референдум, Заев има две можности: да се пазари со ВМРО-ДПМН и да ги ослободи овие 36 притворени или поголем дел од тие 36 притворени, меѓутоа тоа тешко ќе може Заев пред своите да го објасни, знаете, ако они 9 години велат че си лежите и прв пат некој легнува у затвор и сега тие че си лежите да ги ослободат, ќе може ли Заев тоа да го продаде пред своите? Он ќе ги ослободи само од истражен, постапката ќе трае, ќе се влече. Како неговата? Додека заборавиме. Како неговата? Така да се е тоа видено во оваа држава. Всушност Пендаров Заев е начело на, како велат, комитетот за реформи во правниот систем. Да, од кога пола од експертите си дадоа оставка. На крај мораше он. На крај мораше тоа се прифати. Пред илјадници години ги осветли нашите умови за да ја сватиме вистината. Трчавме низ вековите додека Томас Едисон направи чудо. И даде енергија и ние го дизајниравме егло во срцето на Австрија. Од 1969 секој ден растеме кон совршенството. На секои 2 секунди една светилка егло се вклучува за прв пат. Манекс го доведе во Македонија. Егло. My light, my style. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. ЦХ од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и ЦХ. Барајте го оригиналот ЦХ, барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и ЦХ. Избегнувајте фалсификати. Барајте оригиналната ЦХ. Ова беше емисијата во Центар, сум Васко Ефто, почитувани гледачи. Здравје Боже, ние се гледаме идната недела во истото време. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си.